Дојдовте во Скопје, градот каде што сум роден. Во овој град се раскажани многу приказни, некои помалку, а некои повеќе срекни. Јас денеска сакам да ви раскажам една приказна, а тоа е фудбалска. Фудбалските приказни имаат многу емоции, многу тагување и многу радост. Се работи за мојот фудбалски клуб, фудбалскиот клуб Вардар, и за неговата приказна која трае веќе 70 години. Ќе ја раскажеме заедно со мене сите заедно. Токму кога се чинеше дека ќе се осуши и последната насмевка на светот, конечно дојде крајот на пеколната Втора светска војна. Толку чеканиот мир донесе некој нов свет, исполнет со големи очекувања и уште поголеми идеи. А кај нас во Македонија, односно во Југославија и Скопје, се јави верба во потполно нови вредности, во братство и единство, кое тогаш толку многу ни требаше. Таа потреба за соединување и поврзување како да се вгнезди во секоја мисла и размислување. Така што, затоа и некој рече, зошто да не направиме од Македонија и од Победа едно спортско друштво, еден снажен спортски колектив. Таа историја година прослава 108 години од како фудбалот заоде во Македонија, во Ислахана, во Итадија, каде што одигран првиот фудбалски надпевар меѓу турскиот аскер, турските војници. После овој надпевар на турскиот аскер, кој што ја донеле фудбалската топка за време на своето школување во европските земји, во Скопје се формирал фудбалски клуб Искуп 1911 година. Тоа бил првиот фудбалски клуб, турски фудбалски клуб, во кој меѓутоа играле и македонци. Една година подоцна, според податоците од историскиот архив, во Скопје е формиран спортски клуб Вардар со сини дресови бели гачици. Тој е бил на малска основа формиран. Немале тогаш правила за игра, затоа што немала организација. Тоа биле туку што почетоци на фудбалот во Македонија. Вардар според тоа ги има своите темели во 1912 година. Дури требаше да поминат над 50 години, да дојде 1947 година, кога се возобнови Вардар, кога Вардар се возобнови во киното Вардар во Скопје, каде во присуство повеќе од 2000 луѓе присуствува на фузионирањето меѓу Вардар, меѓу Македонија и Победа. Тоа беа спортски друштва. Тоа беше формирање на единствен спортски клуб кој што го доби името Вардар. Во рамките на спортски клуб Вардар постоева активи и секции. Меѓу секциите беше и фудбалската секција. Прв председател на фудбалската секција беше Ангеле Божиновски. Тоа се почетоците на Вардар. Тогаш се усвои Вардар да носи сини дресови и бели гаќи. Де факто, он исти Вардар што беше формиран 1912 година. Идејата се роди, но незината реализација не одеше баш така лесно. Имаше двоумења и нерешителности помеѓу черновите на двата колектива. Врзнив, на крајот, притисок извршија спортистите и повеќе немаше отпор. Точно пред 70 години, на 22 јули 1947 година,
Овдека позади мене во кино Вардар се состана управите на двата клуба и одлучија да од денешен ден на 22 јули 1947 година постои фудбалскиот клуб Вардар, кој потоа направи голема фудбалска историја и остави голем печат во македонскиот и југословенскиот фудбал. Со фузијата на Македонија и победа, Скопје доби клуб кој можеше да биде конкурентен на големата југословенска спортска сцена. Симпатизерите на двата клуба сега станаа навивачи на еден. Иако на почетокот едните и другите непрестано броеја колку играчи од нив се застапени во првиот тим, кој има право да се лути, а кој не. Формирањето на спортскиот клуб Вардар и секцијата фудбалска на Вардар, чиј што претставил први е Ангеле Божиновски, не одеше така лесно. Имаше голем антагонизам. Кој ќе влезе во првиот тим? Дали играчите од Победа или играчите од Македонија? Меѓутоа, се најде на разбире Бошко Симонович, тогашниот селектор на југословенската репрезентација, кој што престојуваше во Охрид, го зема тимот и тој го однесе на подготовки во Охрид и таму се уигра првиот тим и така започна да настапува фудбалскиот тим Вардар. Првиот настап на фудбалскиот Вардар беше многу интересен. Како шампион на Македонија учествуваше во квалификациите за влегување во првата фудбалска лига, а до тогаш во првата фудбалска лига беа Граѓански 37 година и Победа 46 година. На првиот натпревар Вардар гостува во Нови Сад, каде се сретна со Војводина, односно тогаш се викаше Слога. Натпреварот заврши нерешено 1:1. Карафилович го промаши голот кој што настапуваше за Војводина. На реваншот во Скопје резултатот беше 0-0. Во еден миг Сало Цветковиќ, центар на левата полутка на Вардар, постигна гол. Живота Влаич, тренерот, го призна голот. Играчите на Војводина на Слога почнаа да реагираат и го напуштија стадионот. Тие го напуштија теренот и бидејќи го напуштија теренот, беше поништен на треварот и досудена е Победа на Вардар. На тој начин Вардар стана третиот македонски фудбалски лигаш во првата југословенска фудбалска лига. Што беше карактеристик? Карактеристик што не беше за ним загубена топка. Голема пожертвуваност. Тоа потоа не беше одлика на другите генерации, толку колку на ова прва генерација. И беа едноставно, како да кажам, миленици на своето време. Да се игра фудбал, уште да се носи дресот на Вардар, тоа беше нешто како да то одделува од другите. Како клуб, фудбалскиот клуб Вардар не чекаше долго на своите први успеси. Тоа го направија нашите клинци во омладинската категорија, станаа првци на Југославија. И ние се многу поноси на тој успех, затоа што тоа беа почетоци и знак дека како тогаш така и денес нашата школа ќе работи со голем успех. 1949 година во Скопје се одигра финалната средба меѓу Рудар од Трбовлје и Вардар од Скопје. Младите фудбалери на Вардар настапија во состав: Георгиевски, тоа де сега почина, Арцов, Димовски, Дацевски, Христовски, Давидовски, Атанасовски, Стефчевски, Ивановски, потоа Миланов, многогодишен фудбалер на Вардар, го доктор, и да спомнам лево крило Хари Миновски. Стрелци на головите Хари Миновски последниот гол, а првиот гол го постигна Ивановски. Тоа беше славје, невидено славје. Тоа е првиот трофеј што го има освоено Вардар. И тоа преку капитенот Даце Дацевски. Во тој шампионски тим имаше младинци кои подосна со клубот како сениори ќе го освојат еден од двата најважни трофеи во Југословенската фудбалска лига. Дацевски, таа генерација, јас сум го затекол, играо мало, с ними, 62 години, био сварно велики играч. Пуно не сум го гледал, био сам мали. И онда кога сам ја дошел во Вардар,
после он отишо за Австралија. Тој беше интересен фудбалер, кој што играше во Вардар, потоа отиде во Црвена Звезда, па во Титоград, од тука замина во Австралија на Печалба, каде што почина. Вардар сакаше на почетокот покрај себе да има докажани тренерски знаалци. Но, по ослободувањето, во Белград заминаа и тренерот Шпиц и играчите Симоновски и Јаневски. Со почетокот на 50-тите, повторно е покрената иницијативата да се врати Илјаш Шпиц. Но таа идеја не пројде, па за тренер е поставен легендарниот Кирил Џина Симоновски. Малку е да се каже дека одлуката беше вистинска. Една од легендите на Вардар, мојот тренер Џина Симоновски, и на него малку сум бил јут. Секој пат ме вика, лабе, Ванчо, добар си, кога ќе те ставам, играш добро. Ама не можам да го ставам, да го изведам Васко Кокиновски, легенда на Вардар. Таму на тоа место ја играв халф. На тоа место игра два изразити професионалци, легенди на Вардар, Васко Кокиновски и Славко Дацевски. Као тренер, види, био е другарчиња. Он ја хтео да се сближи со играчима. Не му беше лесно на Вардар во 50-тите години. Затоа што тешко се живееше и уште потешко се наоѓаа средства за функционирање. А според сето тоа, Вардар направи една традиција. Кога сакаше испаѓаше од прва лига, кога сакаше влегуваше во прва лига. Би беше прешатливо за моите години, тогаш на ентузијазам во Вардар, една изјава на голманот на југославската репрезентација Шошкич, кој рече, па најдобар тим во Југославија е Вардар. Како тоа? Па вика, кога сака влегува во лига, кога сака избаѓа во лига. Вардар беше непредвидлив тим. Кога беше фаворит, губеше. Кога не беше фаворит, победуваше. Вардар остави прекрасен впечаток кога сакаше да игра. Меѓутоа тоа е специфичен тип. За тоа најдобро го зборува зборовите на Джајч, кој ја прати правевме монографија да разговарам со него, вика, Ивко, Вардар е заиста непредвидлив. Кој ќе дојде, вика, во Скопје се плашам више најмногу од Вардар. Зашто? Затоа што Вардар не знаеш кога игра, кога не игра. Во Скопје игра Вардар и Партизан. Партизан настапи во свој најдобар состав. Шошкиш за голот, десни бек беше Брозович, Атанацковиќ играше Џина Симоновски, 3:0 за екипата на Партизан. Меѓутоа, во второто повреме пресврт, наместо 3:0, 4:3 во корист на Вардар. Цезар, левото крило на Вардар, левак со десна нога постигна гол. Тоа до таа мера ги депримира играчите на Партизан, што не сака да вечераат во ресторантот, и кога патуваа за Белград, беше објавено во печатот дека се седнали кај Железник од страф дека навивачите ги претепале во Белград, бидејќи го загубиле над преборот со 4:3 по водството од 3:0, чиј што тренер во тоа време беше Илјаш Шпиц. Најискрено ти кажам, многу имавме поверење дома да играме тренерне. Стално ги победувавме, кои они не очекува. Таков пример имавме, ние игравме, требаше да играме со овој Војводина, а овој Партизан играше у Саботата. Они лазат, дојдат да не гледат Бобек, Боба Михајловиќ и Бобек. А следеќа утакмица беше у Недалата да дојдат у Скопје да гостуваат. И Боба му рекол, Бобек, ајде идем, ова вика, по селска екипа, ова нема што, нема врска, вика, овие тут. И се издој у Недалата, 3-1 ги тепаме, јас играв против Јусуф. Не можеше да ме задржи, знаеш, и Бобек му вика, па иди, па дојде, вика, ти држи го, вика, нема. И 3-1 ги тепаме, се чудеа, вика, како може, вика, ова екипа у Нови Сад, како, вика, овде ке играат. Некако не бевме спремни за туѓ терен. Тоа беа години за поставување темели. Со секоја наредна година и чекорот стануваше се поцврст и поголем.
беа создавани фудбалери и легенди, како и се повеќе врски и влијанија во Фудбалскиот сојуз на Југославија. Фудбалската секција во меѓувреме стана самостоен фудбалски клуб. Како растеше Вардар, така растеа и потребите на фудбалерите. Потребите за добри терени за тренинг, конечно и за стадион. Тоа беа години кога од позицијата тренер шефуваа и Драган Луковски аджија и Јане Јаневски. Во средината на 50-тите се роди уште една убава традиција – меѓународните турнеи. Најпрво Вардар ја посети Скандинавија, а потоа го обиколи безмалку целиот свет. Јас сум бил тренер кој сум многу идел на турнеи. Така сум ги сварал играчите во странство, на турнири. И на такви турнири сум освоил први места. Незванични првак на Европа, Вардар бил во Ница, каде го донесов пехарот голем, 1 метар голем. Вардар гостуваше на Американски континент, во Пратски континент, Соеден одеше на многу турнеи. Интересно е дека Вардар беше домакин на многу тимови кои во тоа време одеа на подготовки во Грција. Вардар беше непоимливо прва екипа комунистичка да влезе во Шпанија, ова беше жив генералисимус Франко. Дојде секретарот Хуан, по име, моје име Хуан Шпанско. Вика, Ванчо, молим те, јас со мој живот сум се подпишал дека ниде нема да побегне, да остане. Играат, утакмици, играат, ми даваат гол. Јас се нервозен на клупа и станувам, идам на линија, трча секретарот ме довика, плиз, седи, молим те, седи, ја кидам у затвор, децата нема да ги видам, молим те, ја гарантирам за тебе, немој да правиш нешто проблем. А судијата трча и вика, комунистов. 1961 година цела Југославија со понос го изговараше името на ФК Вардар. Затоа што Вардар на тој ден успеа, иако претходно беше второлигаш, да таа сезона против Вартекс од Варадин освои да го освои купот на Маршал Тито и таа година со понос да се слави тој пехар на улиците на град Скопје. Легендарната генерација во триумфален поход ја поведува тренерите Антал Лика и славниот Илјаш Шпиц. Ние можеме да бидеме задоволни што во Вардар од почетокот да се до денеска имало големи имиња на југословенскиот фудбал воопште како тренери. И ние го имавме наследството на едно големо тренерско име Шпиц. Поред Шпиц, знаеш, немаше така, целата политика е водеше фудбал, Шпиц ја водеше. Е, он како тренер сварно знаеше да работи, затоа што мажарите по тоа време доминира. Патот кон трофеот водеше преку Млекарница, која ја победивме со неверојатни 10-0. Уследи триумфот во Бијело Полје против Единство со 2-1. Во Скопје потоа Вардар беше подобар од Партизан. Белградските црно-бели, нашиот тим, ги победи со 3:2. На белградски Раднички му дадовме 4 гола и на крајот Вардар славеше голем триумф против Сплит, чија мрежа ја затресе дури 5 пати. Ние не очекувавме дека таков народ ќе дојде од Скопје. Композиции од вечерта стигнале некој са бајлинта стигна пред утакмица, некој поричекта пред утакмица дојдоа. Кога видовме дека имаме публика. И тоа малку и не помога. Вартекс немаше своја публика. Ние имавме и наши македонци кои живеат во Београд, околина, светоа. Тие сите дојдоа на утакмицата. Бевме сигурни дека ќе победиме. Али они и ние затвори играта прво по време. Не можеме да влеземе во казен простор. Тек второ по време, некако ја им викам, дајте играте преку мене, немојте викам. Све играте преку лева страна.
Па искористивме една шанса, Николовски даде гол. После ја во дриби мамо таму изнегов сам пред голманов 2-0 поведивме, поведов. А за шанси више се свара, затоа што они више се отворија. Пристање 2-0. Затоа и они дадо и гол, постигна 2-1. Да. Не го гледав на преварот. Бев меѓу оние кои со зурли и тапани и со труби ги пречекавме нашите фудбалски херои од Белград. Победа против Вартез 2-1. Нешто што се памти за секогаш. Изгледа дека на почетокот на 60-тите години сериозно ја налутивме природата, затоа што како другачи е да се објасни фактот дека ни се случија две големи несреки, прво беше поплавата, а набргу потоа и катастрофалниот земјотрес, кој едноставно ни го разруши цел град. Само 4 дена, по Вардаровиот 16-ти роден ден, баш некако символично, на 26 јули 1963 година во 5 часот и 17 минути рано наутро се случи снажен земјотрес кој го уништи Скопје и ги однесе животите на повеќе од 1000 граѓани, а неколку стотина илјади луѓе ги остави без дом. Земјотресот не смени и додатно го отежна и онака тешкото секојдневие во Македонија. Подвиг беше да се совлада денот, подвиг беше да се има фудбалски дрес. Земјотресот не промени. Повеќе не бевме црвено-бели, станавме црвено-црни. Постојат различни приказни за тоа наше преобразување. Вие одберете ја она која вам ви се допаѓа. По 64-та година дошел Хуго Рушевњанин и така да е он променил боју на црвено-црна, што значи не знам дали због онок тажног момента, тужног момента, не знам. И та црна боја. Црвена-црна има неки значаја, само то Хуго знао, та е то. И ови негови помошници што су били, например, из управе, било их и уметника и све. Така да, они су то, ту боју одабрали. Неколку месеци по земјотресот, во 1963 година во Скопје, по личена препорака на тогашниот технички директор на Скопскиот полулегаш Хуго Рушевњанин, делегација на Вардар отпатува во Милан. Во Милано, со овластување да го покани европскиот шампион Милан да гостува во градот на солидарноста, така се вика Скопје град на солидарноста, и да одигра надпевар во хуманитарни цели со домашниот Вардар, кој не беше поштеден од големиот земјотрес. Представници на Милан едногласно прифатиле да му бидат спонзори на Вардар и како прва помош да му донираат клубски опреми, со кои по многу години скопскиот тим, кој настапуваше во сино дресови и штутни, а бели гаќи, клубска боја да ја замени со црно црвени дресови и црни гаќи и црвени штуцни.